Ајде оставиме тоа да се каже времето. Ние како општински комитет не сме надлежни за собирање на апликациите, тоа си е надлежна централата, тоест извршниот централниот комитет, така да не можам да дам одговор на ова прашање. Ние како партија во овој момент сме фокусирани на ветувањата кои што ги дававме на нашите гласачи за исполнување на проектите кои што ги почнав. Локалните избори се во март 2013 година, така да кога треба да се знае, тоест кој ќе дојде законски орок за познавање на кандидатот, тогаш ќе се и ќе биде обзнанет.